Со опозициони гласови што дојдоа кај вас, не ми го морализиравте тој дел. Зошто така? Или ви одговара тоа, а? Не, околу двојни стандарди и циркусот во собранието. Второ, во вонредна состојба се наоѓаме. Четири кризи имаме, криза плюс економска во најава, а вие зборувате како закон, како Оливер Спасовски да качува и симиња по три места, за да сеат страв во општествово. И тоа според мене е војно профитерство. Значи во криза, во криза, што зборуваме за ДДВ, ние зборуваме за намалување на даноци, ние зборуваме за обвинители, закон за обвинителство, за извештаи и за тривијални работи. Значи, ви благодарам многу за репликата. Второ, изгледа вчера не сте биле на утврдување на дневен ред. Па прво што баравме беше намалување на акцизата на горива за 50%, намалување на ДДВ-то за човечка храна, намалување на ДДВ-то за парно греење и намалување на ДДВ-то за електрична енергија, односно продолжување на први. Па ние тоа го бараме. Очигледно не сте не слушале, бидејќи сте ни поддржале, почитувана Морачанин. Ви благодарам за репликата. Благодарам.